Третата кривична пријава е во врска со Дебарски бањи АД Цапа. Управата за финансиска полиција до Основно јавно обвинителство Гостивар поднесе кривична пријава по основ на основано сомнение за сторено кривично дело даночно затајување од страна на пријавената АР во својство на главен извршен директор на друштвото Дебарски бањи Цапа АД Дебар. Пријавената АР во период од 1.1.2012 до 31.12.2016 година со намера да се стекне со противправна имотна корист за себе и за пријавениот правен субјект, оствари приходи од угостителски услуги, хотелско сместување, исхрана и слично, во вкупен износ од 539 695 226 денари. Спротивно на законските прописи, неосновано ги прикажал како здравствени услуги, без да поседува дозвола за вршење на здравствени услуги и во задолжителните пријави за ДДВ, кои ги поднела до Управата за јавни приходи, не пресметала, не пријавила и не уплатила, односно затаила ДДВ во износ од 25 674 077 денари. Пријавениот правен субјект не поседувал дозвола за вршење на здравствени услуги од Министерството за здравство, ниту пак располага со опрема и кадар за вршење на здравствени услуги. А здравствената дејност, согласно закон, можат да вршат само регистрирани здравствени установи, а не и приватните лица кои се основачи на здравствени установи. Пријавената АР во својство на главен извршен директор, со намера да се стекне со противправна имотна корист за себе и АД Дебарски бањи Цапа, во ДДВ пријавите кои ги поднела во Управата за јавни приходи, внела невистинити податоци за остварените приходи, лажно прикажувајќи ги приходите од хотелско ноќевање, сместување на туристи на база ноќевање со полн пансион, користење на телефонски услуги, угостителски услуги во ресторанот и слично како приходи од здравствени услуги. На кој начин и го оштетил буџетот на Република Македонија во износ од 25 674 077 денари.